Анкети направени на над 500 испитаници во Кочани покажале дека малцинските заедници, особено ромското население, се соочува со многу проблеми. Понатаму се фокусираме на три теми кои што самите жители на општина Кочани ги сметаа како најважни. И тоа првиот дел е во делот на образование, понатака во делот на вработување и третиот дел во делот на култура, односно остварување на културни права на граѓаните како поединци и на заедниците на кои што тие им припаѓаат. На ова се надоврзува и констатацијата на министерот без ресор, Самка Ибраимовски, кој при посетата на Кочани истакна дека општината нема усвоено ниту еден стратешки документ за решавање на проблемите на ромите. Нема усвоено никакви локални акциони планови во делот на стратегијата на ромите и треба да ги замолиме малку да водат поголема грижа за овие граѓани, затоа што ќе не можеме да ги имплементираме проектите кои се предвидени на локално ниво во градовите, посебно сега за Кочани. Во склоп на проектот што од април годинава го реализираат Националниот ромски центар од Куманово и Авена од Кочани, се предложени два стратешки документа, и тоа стратегија со акционен план и програма за спроведување на акционен план. Самата стратегија која што ја предлагаме до општината е нешто што опфаќа огромен број на очекувани резултати и цели и активности кои што треба да се спроведат по однос на тие резултати да можат да бидат остварени. Така да, стратегијата по однос на секоја точка која што ја разработува е потенцијален проект. Проектот кој започна во април ќе трае до септември, а освен во Кочани се спроведува и во Куманово, Тетово, Битола и Прилеп, а главна цел му е подобрување на учеството во општинските активности на помалите заедници.